Хендикепираните во заедница е еден од најдобрите услови или пак начини за нивна инклузија во општеството е спортот и само како еден од таквите начини специјална Олимпијада на Македонија работи редовно на таа проблематика и баш кога сме токму на тема спорт се одржа петиот национален турнир во кошарка во организација токму на СОМ и тоа во Баландово. Судана Тасева за оваа манифестација потоа со гостите од специјална Олимпијада и професор доктор Ристо Петров од Институтот за дефектологија. Членовите на специјалната Олимпијада на Македонија, организирани во досега рекордни 32 екипи, ги одмеруваа силите во кошарка во спортската сала Филип II Македонски во Баландово. Она што е многу важно за одбележување е дека навистина ние успеавме да создадеме еден систем кој што јас не верував дека ќе можеме да го победиме минато годишниот рекорд до 25 екипи. За среќа оваа година има 32 екипи пријавени од цела Македонија, што е исклучително значено за движењето, за социализацијата, за интеграцијата, со еден збор за активната инклузија како модел кој што специјално Олимпијада Македонија го применува. Оваа посебна категорија на деца која што сакаме да биде со, да не кажам, со сите други деца во контакт е основната причина зашто ние сме традиционални партнери, да не кажам, со Олимпијадата или со децата за специјални потреби, бидејќи сметаме дека тие деца едноставно во нашата општина која доаѓаат се чувствуваат исто како и дома. Голема чест ми е што сум пред се домакин, да не кажам, по 7-8 пат за вакви деца и сметам дека и апел ќе биде до сите други градоначалници и општини да ваквите деца која доаѓаат особено на манифестации, особено од културен карактер или од спортски карактер, каде што имаме дружење на децата, исплатување и создавање на пријателства, да сите граничалници ваквите манифестации ги подржуваат. Спортот е само еден од начините за активна инклузија на лицата со посебни потреби во општеството. Преку спорт, рекреација, преку култура, преку дружење, тоа се единствените начини да овие деца го исполниме нивниот живот, да им дадеме содржина на нивните животи и да тие деца се чувствуваат така како сите ни останати. Па да, значи овие манифестации ако не се, децата ќе бидат значи само затворени дома, значи нема да не се дружат, значи и самиот спорт го прави човек да биде подобро и подобро да се чувствува. На петиот национален турнир во кошарка учествуваа лица со посебни потреби од цела Македонија, а се одржа по повод 3 декември светски ден на хендикепот. Веќе 20 минути пред 9 часот сосема доволно време да продолжиме од на ова тема. Отидовме крива поланка, потоа колишката Сузана Тасева за кошаркашиот надпрева. Светски ден на лицата со инвалидност 3 декември. Меѓутоа, колку денови сме хумани вистински? Дали останува само на деновите кои што ги одбележуваат јубилеите или воопшто хуманоста на овој план треба да биде во текот на целата година? Магистар Огнен Стаматоски, извршен директор на Специјална Олимпијада Македонија и професор Ристо Петров од Институтот за дефектологија при Универзитетот Кирил и Методи. Добро утро, добре дојдовте во Рано.Ден. Значи 3 декември, потоа имаме други некои дати така во текот на годината, во текот на годината на кои што јубиларно се одбележуваат оваа година. Значи, во согласно со одредени активности на локален или светски план. Меѓутоа се разбира дека не се состои целата кампања или не е доволно само да седнуваме на тие дати, туку континуирано е потребно да се работи токму на овој план. Пети турнич во кошарка на национално ниво спомна спортот како еден од начините само на инклузија за лицата или децата со посебни потреби. Точно така. Мислам дека воведот конкретно кажува што некој прави, а што некој не прави. Значи, мислам дека и подобар избор не можете да направите за емисија од професорот Петров и од мене, заради тоа што организацијата наша, Институтот за дефектологија, се тие кои што цела година го промовираат тој 3 декември. Значи, нема еден 3 декември или неколку јубилеи, како што кажавте вие. Yeah. Току во текот на цела година, за жал, се уште има многу луѓе, многу поединци, многу организации кои што едва и чека да се случи тој 3 декември, тогаш да се покажат дека се многу хумани. Мислам, тоа е лошо, тоа е парадоксално, тоа не е го. Потребно е секако, меѓутоа навистина треба да се прави нешто што е во континуитет. Вие како телевизија, како емисија Рано.Ден и така,
го правите тоа во континуитет и на најдобар можен начин, и тоа покажува и не само подигнување на јавната свест, туку и реално реализација на социјалните наши активности и научни се како преку Институт за дефектологија. И тоа е добро, значи во тој контекст ние нашите спортски активности цела година се реализираат и тоа е еден модел на деинституционализација или модел на инклузија, како сакате да го наречете. Ние направивме турнир. Предходно се подготвува децата, тренира, во континуитет се дружеа, има мали турнири, има поголеми турнири. Така натаму и дојде како круна на сето тоа, дојде овој пети традиционален кошаркарски турнир, на кој што морам да кажам една мала анекдота. Ние минатата година кога во Валандово исто така деве случајно се погоди да биде на истото место, имавме 25 фудбалски екипи. Едине, ако може се сеќавате веројатно, ние тоа што коментиравме дека тоа е рекорд кој што веројатно никогаш нема да можеме да го собориме. Меѓутоа се случи да оваа година имаме 32 екипи. Значи не 25, туку 32 екипи од цела Македонија, што е фантастичен успех за Македонија пред се. Ги рушите рекордите на тој план. Ги рушиме рекордите на тој план. Господинот Петров, Институтот за дефектологија се придружува, се разбира, со пригодна програма за одбележување на овој ден, но верувам дека не само за овој ден. Да, апсолутно. И не се придружува, ја малку би го изменил тој збор или би го заменил со друг, ми се чини дека ние водиме во одбележувањето на 3 декември, зашто традиционално години наназад го одбележуваме прво тој ден, ете тој ден, со овој кај нас на Филозофски факултет, пред аудиториум од над 400 луѓе кои што ни доаѓаат, а тоа значи масовно го, масовност е запазена овој тој ден. Меѓутоа, оно што е најбитно во моментов, што и вие го спомнавте, години наназад ние се условно речено зарековме дека 3 декември треба да ни биде секој ден во текот на годината. И затоа, во текот на цела година, ние збориме, настапуваме, ги промовираме, се бориме за промоција на правата на лицата со попреченост, за нивните можности, за се она што треба да го добијат, затоа што ти имат право на живот, он секаде, секогаш и секаде, каде што сме Абсолутно, и ние. Тоа не така да се постава прашање околу тоа, да? Абсолутно, да. Абсолутно. И затоа, и на домашен план, во Република Македонија, и на меѓународен план, секаде сме присутни ние од Институтот за дефектологија и ќе бидеме и понатаму, бидејќи тоа е наша должност да го правиме, да ги промовираме правата и можностите на овие лица. Господине Стаматоски, веќе две години можам да кажам дека сме заедно работиме на промоција на инклузијата, така некаде околу две години. Лично јас мислам дека некои работи се 2,5 години еве нека бидат. Лично сметам дека некои работи се сменети на позитивно. Резултати исто така окажува статистиката, но и на изградување на јавната свест околу проблемите и прифаќањето, адаптацијата на луѓето со посебни потреби. Но сепак тоа е процес, не може верувам ништо од наши ли се одредени кампањи да се направи и верувам дека специјална Олимпијада на Македонија сепак се огледува одредени проблеми и ден денес. Точно така. Да, па јас, еве, ние многу афирмативно говориме за тоа и мислам дека тоа треба така и во иднина да се продолжи тоа, меѓутоа, мислам дека треба малку и да почнеме да чепкаме по оние прашања кои што не мачат, не тиштат секојдневно. И практично во тој дел веројатно ќе се служи професорот во еден дел, он ќе говори посебно за процесот за деинституционализација. Јас ќе говорам за практичните проблеми кои што ги имаме ние и од аспект на правна заштита, и од аспект на социјална заштита, и од аспект на практична примена на сето она што го правиме. Ви се молам, нам не се случува на еден турнир, кажав, има 32 екипи, има околу 1000 деца, да неразумни луѓе дојдат и на 3 деца да им забранат да дојдат. Со полиција, со викање, мислам, глупости се случуваат. Зошто? Да им се одземе правото. Значи, некој тоа намерно сака да ги одземе индивидуалните права, кои што не е во групата на лица со посебни потреби, него едноставно некакви се менеджери, мишетари, така натаму и така натаму. Тоа е еден од проблемите. Еден друг проблем е, јас кажав и минатиот пат, нам не се случува да имаме крадење, значи, покрај оваа телевизија, покрај се, некој друг го взел нашето лого и напишал јасно специјална олимпијада. И украл нашата програма, и украл оно све што сме го правиле ние 2,5 години, вие што го правите, значи, и вели, знаете што, па ние сме специјална олимпијада. Како може? На што личи тоа? На што личи тоа?
А сега, а ние треба да бидеме, да се занимаваме со децата, да се занимаваме со родителите, да се занимаваме со сите оние други проблеми, а дека не малтретира со разноразни... Се, такви, такви случаи има многу. Такви, еден од случаите, да речеме, се говори дека во Демир Капија, да речеме, нашите спортисти кои што биле во Луксембург, биле во Турција, биле сегдека низ Европа, дека таму нема услови за нормално живење, нехумано живење. Во една прилика професорот рече дека делови од тој објект личат на Б категорија. Мислам дека во тој контекст може повеќе професорот да каже.